интересите на граѓаните беа секогаш негови приоритетни задачи. Стигнуваше во секој дел од државата. Стаса до многу македонски градови и села за да поразговара со луѓето, да биде слушнат, но и да го слушне нивниот збор. НАТО и ЕУ беа негови два сона, за кои толку многу посакуваше да станат јаве. Еден од нив стана реалност дури 15 години од неговата смрт. Бидејќи Република Северна Македонија стана дел од НАТО алијансата. Се сеќавам на председателот во оние моменти кога тој доаѓаше во Струмица и кога беше меѓу граѓаните како еден од нас. Најголем впечаток ми остави кога тој се појави на, дали беше за Василица, еден од тие празници, и го прошета цел град.